Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во говорот на годишната конференција на Унија на жени на ВМРО ДПМН прецизно и реално го представи изборот што предстои пред граѓаните на изборите на 11 декември, велат политичките аналитичари. Професорката Тања Каракамишева Јовановска вели Груевски на многу прецизен и вистинит начин го представи изборот што македонските граѓани го имаат на овие, но и на сите наредни избори. Од една страна е политиката на смислување хајки, интриги, поделби, лицемерство, неработење, странски сценарија, инструирани странски политички папети, кои треба да испорачаат режирани резултати за туѓи интереси, а на другата страна е политиката на национални проекти, што се спроведуваат на дело, политиката на видливи резултати, посветеност, работливост, визија за иднината на државата како успешна приказна, политика на сочувување на традиционалните и национални вредности и принципи. Таа додава дека опозицијата и власта во земјава не можат да се споредуваат по ниту еден основ за тоа што СДСМ сака да дојде на власт преку креирање кризи, додека ВМРО ДПМН секогаш инсистира да се праша народот за тоа кој да биде на власт. Политичкиот аналитичар Александар Пандов вели дека станува збор за моќен и реален говор. Може да се оцени од тоа што секогаш она што Груевски го најавува во своите говори се реализира, а овој пат, според Пандов, лидерот на актуелната владеачка партија реално ги представи состојбите во Македонија и изборот пред кој се наоѓаат македонските граѓани. Како и секогаш досега, господинот Груевски, онакога е политичар во Република Македонија, парв во плурална Македонија, кој што воведе стандард да оно што го говори и го исполнува. Од тука, секој негов настап, мислам дека слушателите и граѓаните пред се, значи, крајно внимателно го слушаат, затоа што знаат дека сето тоа ќе биде исполнето и сето тоа е реално, а од друга страна моќно затоа што повторно застана како лидер кој што кажа дека ги се лоцирани сега слабостите во Република Македонија и дека он и со неговиот тим е спремен сите тие слабости не само што да се отстранат, туку и Македонија повторно да застане на оној со полни едра на патот кон по-добра и по-богата држава. Груевски во неделата рече дека одлуката донесена на 11 декември ќе биде одлука за Македонија. Секој од нас треба да се праша самиот. Со кого ќе ми биде на мене лично по-добро? Со ВМРО или со СДСМ? Кој ќе сработи повеќе? Кој по-добро ќе се справи со економските предизвици? Кој ќе отвори повеќе нови работни места, ВМРО или СДСМ? Со кого ќе се чувствувам посигурно? Кој ќе обезбеди поголема безбедност и лична и национална, ВМРО или СДСМ? Кој има подобар кадар, тим и програма, ВМРО или СДСМ? Кој држи повеќе до зборот, до ветувањата, ВМРО или СДСМ? Груевски порачи дека е време да се остави конфликтноста и поделеноста зад нас и да продолжиме напред.